Драги Рашковски, како генерален секретар, лично му ја подпишал одлуката на вице-премиерот Андјушев за доделување на земјиштето на долготраен закуп. Но она што го прави овој случај уште поскандалозен е она што ние ја запознавме јавноста уште пред извесно време, а тоа е дека изведуваа градежни работи на земјиштето многу порано од пред да биде доделено на седница на владата.